Лоша миризба постојано се шири по булеварот Маршал Тито во центарот на Тетово. Нечистотијата е присутна на секој чекор, а граѓаните велат дека речиси цело лето е ваква состојбата. Се работи за доста фреквентна улица, каде што се наоѓаат стамбени згради, но и банки, продавници за храна и низа други објекти. Тетовци разочарани што никој досега од надлежните не реагирал за нередот да се исчисти. Ова е катастрофа овдека. Не се проаѓа, ако ме верувате. Колку време е ваква? Ова е многу одамна. Ова треба да се расчисти, мека установи има овде. Банки, ја не знам народов како се трајат. И мирисима? Мирисима, кажат, од враптиве, треба гранкиве да се скратали. Нешто да се направи. Ова е поздравието, а бараме хигиена. Сам ти гледаш дека е мирисот како е. Ова не е град вака. Колку време е ваква ситуација? Па има 3 месеци скоро. Откај почнат никој не чисти за да биде мало попо или да го пере, мало еднаш да го пере, ова нема да биде више вака. Од дрвјата што има мирис, што мислите кој е? Не од дрва, тука има тие што седа тука и ова е не мирис од дрва, ова е мирис од нешто птици. Друго. Да бе. Ова цело лето. Што мислите дека треба да се направи? Па нека мислат тие што се над нас. Тоа е срамота, една пумпа да се пере овде, не можеш да пројдеш овде од мирис. Од врапцињата што се работи. Сваки ден пролазат луѓи тука, сваки ден го гледат и никој не реагира. Тоа не е тоа. А да, мислите дека треба и гранките да се скратат или нешто да се направи? Не, може тоа, али да се перат со пумпа имаш, држава има тоа могуќност да го направи. Нашата екипа по ова прашање се обрати до Канцеларијата за односи со јавност при Општина Тетово, од каде што ни одговорија дека тротуарите на улицата Маршал Тито, особено во делот кај банките, каде што има многу птици, се мијат еднаш неделно со јак мласна вода. По реакција на граѓаните, овој дел ќе биде измиен во текот на вечерните часови. Дрвата ќе се кастрираат наесен, кога ќе почнат да паѓаат листовите, за да не биде предизвикано нивно сушење, информираат Општината.